Господине Бетиќ, какви перспективи има циркуларната економија во услови на војни и други кризи, во насока на тоа каков е нивниот ефект и ефектот на поларизацијата врз можностите циркуларната економија да стане доминантен тренд во економијата во светот? Интересно прашање. Вообичаено војните или било кои конфликти се знае дека еден од најголемите ефекти го имаат врз економиите на сите земји, особено врз нови навики. Но ние се соочуваме со неколку такви конфликти во светот, некој од нив поблиско до нас, некој подалеку до нас. Општа констатација можам да кажам дека било кој забрзан тренд, они го успоруваат, затоа што луѓето не се склони да ги решаваат последиците на вакви војни конфликти со тоа што би вложиле во нови трендови како што е циркуларната економија, туку напротив немањето на одреден продукт сакаат веднаш да го субституираат со друг готов производ побрзо, за да не имаат недостаток на истиот. Ние таков случај имавме кога почна војната во Украина, кога доста од ланците на набавка, дали се тоа на производи, прехранбени производи или други, беа прекинати за брзо време, се најдоа субститути на замена на тие производи и на тие ланци на снабдување за да се влезе. Секако недостасуваат, да кажам, трендовите во сегментот на циркуларна економија, иако во сите дискусии, ако сакаме да се споредиме во регионот или подалеку, не сме најлошите. Има позитивен тренд во нашата држава, но сметам дека сме се уште далеку од тоа што би го посакувале. Особено, јас секогаш сакам паралелите да ги правам со земји членки на Европската Унија, затоа што сметам дека е подобро да се споредува со развиени земји, него со помалку развиени земји. Се уште сегментот на циркуларната економија и неговата употреба во сите сегменти е далеку од тоа што го имаме во поразвиените и постарите земји на Европската Унија, на кои што сметам дека треба да се согледаме. Значи, да кажеме дека војните конфликти и кризите секако го намалуваат позитивниот тренд, да кажам, на тие кои што и се најхрабри да влезат во сегментот на циркуларната економија. Без разлика што сите ги знаеме бенефитите неколкократни на циркуларната економија, но за жал не може да се занемарат затоа што потребите на луѓето се големи и они бараат замена, а внесувањето на иновации во сегментот на циркуларна економија некојаш бара и малце повише време. Ја спомнавте руската воена агресија врз Украина. Како, конкретно, дадовте некои примери на нејзино влијание врз економијата и циркуларната економија во земјата, меѓутоа нешто како ние се снајдовме во целиот тој процес, нели, кога започна целата воена состојба, развојот на нашата економија, меѓутоа и на циркуларната економија, кои беа последиците и како успеавме ние да се извлечеме на некој начин од таа криза и дали воопшто сме се извлекле, бидејќи руската агресија се уште трае во Украина? Да. Прво, некогаш кога си мал, луѓето велат дека е недостаток. Некогаш кога си мала економија може да е предност. За жал, во време на
почеток на кризата ние имавме неколкократни негативни последици. Прво беше навистина прекинат ланецот на снабдување со прехранбени производи. Не само кај нас, туку насекаде низ Европа. И тоа воведе додека се најде замена на ланецот на снабдување на неколкократно зголемување на цените. И тоа што ние цело време го викавме увезена инфлација, затоа што сме една од земјите кои што е доста увозно зависна за прехранбени производи. Второ, иако како земја имаме доста солидно зголемување на извозот, и таа се заснива на странските инвестиции и на домашните инвестиции, кои што се дел од ланците на снабдување во одредени сектори, во одредени индустрии, и тоа имаше негативни последици затоа што беа прекинати доста од ланците. Иначе еве за граѓаните во Украина доста добар и сериозен ланец на снабдување во автомобилскиот сектор работеше, и заради војната која што веќе 2 години се случува, тој е прекинат, и сите, да кажеме, поголеми играчи во автомобилскиот сектор требаше да најдат замена. И овде имавме едни позитивни примери во кои што дел од тоа производство дојде во нашата земја, но за жал имаше негативни импликации затоа што и тие кои што евентуално размислува за инвестирање во земјава заради близината како на конфликтот, сето тоа беше одложено. Се на се би кажал дека војниот конфликт имаше повеќе негативни импликации отколку позитивни импликации. Во сегментот на циркуларна економија не би кажал дека имаше, затоа што се уште не е на нивото на кое што сите би сакале да го имаме, некое уназадување, но има една позитивна работа, тоа е дека почна не само нашата држава, туку и стопанствениците да гледаат дека не е возможно да се наоѓа независност или да се креира независност во било кој сектор и да се профитира од тоа само како изолирана држава, и почнаа да гледаат на повише на регионалната соработка и на глобалната соработка. Например, во сегментот на енергетската независност и безбедност почнаа цели дискусии со земјите членки, со Европската комисија, вклучувајќи го и Западен Балкан, како заедно да работиме за да се обезбеди енергетската независност и безбедност. И сметнам дека тоа по прв пат се случува од формирањето на Европската Унија во Европа, да сите седнат на иста маса и зборуваат, сега е да видиме, да не креираме уште една зависност од некаде, туку да видиме како заеднички можеме да работиме за да се постигне енергетската независност и безбедност, и таму е составен дел и сегментот на обновливи извори на енергија, кој што може да кажеме дека е дел од целата циркуларна економија. И сега некој ќе каже, тоа можеше да се случи и без кризи, да, но кризата го иницира сето тоа да се разговара, и сметам дека таа е поуката која што треба да извлечеме сите, дека и во сегментот на циркуларна економија, затоа што сме мали пазари, мали држави, не може никогаш да го развиеме на ниво како што го развиваат поголемите земји, особено во Европската Унија, затоа што ако не го гледаме од регионална перспектива. Еве само еден пример ќе кажам во циркуларната економија, го разговаравме пред да почне интервјуто. Имаше неколку иницијативи во последните 4 години со кои што ги разговаравме за рециклирање на гуми, и секогаш заклучокот беше ист. Дека возилата кои што се регистрирани во државата и бројот на гуми кои што
се менуваат, не е доволен за било кој бизнис за да почне да ги рециклира истите, ако остане само во нашата држава. Туку треба да бидат минимум уште 2 до 3 држави да се собираат на едно место и рециклираат на едно место, ако сакаме да имаме, ги викаме ние tire free countries, во кои што земјите ќе бидат чисти од отпадот на гуми за возилата, а знаеме дека тоа е еден сегмент кој што и tekako е искористен паметно во земјите на Европска унија или на широко во светот. Веќе кога зборуваме за таквите поврзувања, дали или на кој начин токму регионалните поврзувања и како што е Берлинскиот процес, Отворен Балкан или пак билатералните спогодби кои што ние ги имаме како земја може да помогнат или помагаат во развојот на зелената економија, на циркуларната економија? Ја би кажал дека се нужни како такви. И јас сум еден од тие кои што секогаш сум кажувал дека регионалните иницијативи по формата не треба многу да не оптоваруваат, затоа што ние имаме различни форми на соработка. Вие само спомнавте 3, ја можам да спомнам уште едно 2-13 други. Битно е што тие ќе направат. Во економија е битно кој е резултатот на можната соработка. И ние, кажав еден пример претходно, ако членките на Европска унија, земјите членки на Европска унија, вела дека енергетската независност и безбедност на Европа не може да се постигне само помеѓу земјите на Европска унија, туку мора и земјите на Западен Балкан да се вклучат, тие кои што не се членки. Значи, ако оние научили лекцијата, ние мораме да ја научиме исто така лекцијата, дека нема ни зелена транзиција соодветна, ни циркуларна економија на соодветно ниво, без соработка на сите земји од Западен Балкан, а понатаму и со земјите членки на Европска унија. Тие се првите. И еден од примерите кои што веќе го користат сите, дури после COVID почна сите економисти да го користат, а тоа е терминот на nearshoring или на приближување на ланецот на снабдување. И зошто го почна тоа да го зборуваат? Затоа што едноставно сфатија дека еден мал проблем во ланецот на снабдување од Кина, периодот на снабдување од 30 дена станува 180 дена, тоа значи дека готовите производи доаѓаат за 360 дена. 360 дена е година дена. Сега, заради една само промена на рутата на снабдување од Кина во Европа, исто имате 6 месеци, скоро 3 до 6 месеци доаѓање и сите зборуваат за nearshoring. Каде ќе направиш nearshoring? Со соседните земји или тие што ти се поблиску или пак ќе се ослониш на друг континент? Секако не на друг континент. И затоа велиме дека различните форми на соработка, а дали е тоа Отворен Балкан, слушам, ќе сме излегле од Отворен Балкан, да, ама нема да излеземе од соработката со другите земји. Фино, иницијативата е таму, но цевта е таму. Таа овозможува тоа што го почнавме. Берлинскиот процес е исто така. Во суштина се различни форми во кои што некој мислел во одреден момент дека може да даде подобар и побрз резултат. И затоа мислам дека е и една друга научена лекција од сите овие процеси и кризи е дека дојдени сме во ситуација да не зборуваме више за форми, затоа што на народот име преку глава, како викаме, од форми, туку да зборуваме што тоа ќе донесе. Ако во европскиот извештај за напредок на државата вели дека ние уназадуваме со мобилноста на луѓе, тоест не сме направиле доволно за да овозможиме лесна мобилност на луѓето на пазарот на труд, дури имаме построги
правила од тие кои што ги имаат во самата Европска унија, ние не треба да чекаме за формата, треба да го направиме, затоа што луѓето треба да бидат слободни да се движат и да наоѓаат подобра работа за нив. Ама некој ќе каже, па како, ќе ни доаѓаат други. Да, затоа што нашите идат некаде друго за да добијат повисоки плати, некој друг доаѓа овде за да добие пониска плата. Тие што се невработени ќе се преквалификуваат овде, во одреден временски период ќе добијат работа, а следниот чекор е да идат поворе и поворе и поворе. И тоа е кариерниот развој. И затоа една од 4 слободи на Европската унија, тоа е мобилноста на луѓето, ние мораме да ја научиме. Независно на која е формата. Дали тоа ќе се направи под капата на Берлинскиот процес, под капата на интеграција во Европската унија, под капата на отворен на Балкан или друга капа, е небитно. Кој е бенефитот за самите луѓе. И тоа што мораме да го научиме, дека и зелената транзиција, и циркуларната економија бараат заеднички регионален пазар, тоест како увертира во заедничкиот внатрешен пазар на Европската унија. Но тие што ме слушаат и се занимаваат со економија, ќе разберат, ние го викаме economy of scale. Кога си мал, можеш да произведеш одредени работи, но тие се доволно за малиот пазар. Ако сакаш да бидеш дел од поголем пазар, треба поголема соработка. Знаеме дека руската агресија врз Украина предизвика штети во еколошка смисла и тоа не само во нивната во Украина, меѓутоа се извинувам и пошироко. Дали циркуларната економија во земјата и покрај ова се што го кажавме, можеме да речеме дека е во некој благ подем, ја спомнавме нели енергетиката, меѓутоа тука и индустријата, рециклирањето, како стоиме да речеме со менаџментот на отпад и слично, и дали можеби на некој начин треба конечно да научиме од овие кризи дека ние треба да се ориентираме кон зелена економија во секој сегмент од таму каде што е возможно во нашето секојдневно живење и од каде да почнеме, кои се вашите препораки? Значи, кажав и претходно и пак ќе повторам. Кризите и војните конфликти е убаво кога луѓето влечат лекции. Прво околу светоста на колку е свето да имаш мир и слобода и да го цениш сето тоа, за да не дојдеш во ситуации како што го имаме во Украина со руската агресија, но дополнително да видиш дали таа дава одредени можности за тебе како држава. И морам да признам дека заради тоа што се најдовме во енергетска криза, сите напори кон зелената транзиција се убрзаа. Ние имавме ситуација во која што низа на години наназад инвестициите во обновливите извори на енергија, особено во соларната енергија, беа значително мали, скоро никакви. Ние 2023 ја завршивме со преку 660 мегават инсталирана електрична енергија од обновливи извори на енергија, соларни плюс ветерни паркови, што е доволно, ако го гледаме во производство на електрична енергија, за отприлика 200.000 домаќинства да се снабдат со електрична енергија од обновливи извори на енергија. Ако споредиме до колку тоа било до 2016, имало само 11 мегавати инсталирана електрична енергија, ова во 2 години се случува 660 мегавати. Мислам дека трендот веќе продолжува, годинава ќе ја завршиме сигурно преку 800, без најава за поголемите инвестиции во тој сегмент. Но тоа секако не е доволно, затоа што сериозно ние како земја се уште зависиме од електрична енергија од фосилни горива и тоа ќе бара дека ние
ќе треба да направиме сериозни напори на наредниот период, но не само за нас, туку и за останатите земји, да си помагаме меѓусебно во инвестиции во обновливи извори на енергија, како замена на капацитетите од фосилните горива. И овде морам да признам дека регионалната соработка има клучна улога и како ние ќе се интегрираме на енергетскиот пазар на самата Европска унија и ние мораме искрено таа можност да ја искористиме. Интересен податок кој што еве него спомнуваме, во целата овој период на енергетска криза ние од увозно зависна земја на електрична енергија постигнавме да оваа година, веќе во март оваа година, само 2,75% од потребите на електрична енергија бидат од увоз, а беше преку 30%. Тоа укажува дека сериозно е направено во исчекор да бидеме енергетски независна, што ќе не стави во ситуација да бидеме веќе извозно ориентирана земја на производство на електрична енергија, уште подобро од обновливи извори на енергија и ова е реално можност која што треба да ја искористиме. Во сегментот на циркуларна економија ние пред во месец почетокот на месец март бевме домаќини на регионалниот програмски диалог на Зелениот климатски фонд. Иначе Зелениот климатски фонд е фонд кој што е формиран од големите земји Г20 во светот, имаат буџет од прилика 12 милиарди евра во иницијативи за подобрување состојбите со климатските промени. За прв пат се организира еден таков регионален програмски диалог на сите земји од југоисточна Европа и Централна Азија. Домаќини бевме во Македонија и овде еден од заклучоците беше дека мора регионално да се обединиме во борбата против климатските промени и таму зборувавме дека сите напори на сите земји од Источна Европа и Централна Азија мора да бидат заеднички ако сакаме да имаме исчекор и во сегментот на климатските промени и во сегментот на циркуларната економија која што е еден чекор во подобрување на состојбите со климатските промени и затоа мислам дека овде ќе биде интересно да се видат кои ќе бидат последователните активности. Еве во таа насока и еден податок, според податоците на Светската метеоролошка организација се уриваат рекорди во емисијата на гасови што го предизвикуваат ефектот на стаклена градина во последните 10 години, а од друга страна емисијата на штетни гасови би била најмалку 50% повисока ако изостанат новите зелени технологии особено во однос на автомобилизмот, индустријата, снабдувањето со топлинска и електрична енергија и ова што го зборувавте оди во тој правец. Како Северна Македонија може и треба да се приклучи кон овие трендови со оглед на тоа до сега што го зборувавме и во каква состојба се наоѓаме? Ние како мала земја мислам дека имаме доста амбициозни цели поставено во намалување во сегментот на декарбонизација. И мислам дека како земја многу брзо ќе ги постигнеме тие цели, но можеме да придонесеме заеднички да глобално тие се намалат. Сега некој ќе рече за среќа гледате ние не сме земја во која што имаме премногу електрични возила. Ја ќе речем за несреќа, затоа што тоа може да биде потик за низа на други работи, но ја имав сериозни и разговори и коментари и бев еден од луѓето кои што не верува во електрификација, се додека тоа ќе придонесе во зголемена потрошувачка на електрична енергија која што доаѓа од фосилни горива, затоа што тоа е спротиставено едно со друго. Не може вие да електрифицирате автомобил, превозот во еден град, а на крај да одиш и да го полниш со електрична енергија која што ти доаѓа од рек Битола, таа штети на сите граѓани во државата. Туку електрификацијата се прави за да се намали штетните емисии на гасови. Возилата да придонесуваат кон тоа,
но колку придонесуваат термоцентралите во емисијата на штетните гасови, секако многу повеќе од возилата. И затоа ние не сме во сегментот на земји кои што придонесуваме значително, но кризата во Украина придонесе да сите, дури земјите на членки на Европска Унија, но и другите земји, заради потребата од електрична енергија, заради неможноста или неспремноста соодветно многу бргу да се прилагодат во зелената транзиција, беа приморани да произведуваат се уште или да се вратат кон фосилните горива, но сериозно земјите и Европската Унија и земјите надвор од Европската Унија сериозно размислуваат веќе наредните 10-15 години како ќе се приклонат кон обновливи извори на енергија, кон зелената транзиција сериозно, без при тоа да се направи штета, затоа што зелената транзиција не нужно секогаш треба да биде штетна, затоа што слушам доста кои што велат да, на зелената транзиција ќе значи дека луѓето ќе останат без работа. Не, ние викаме има социјална праведна транзиција во која што луѓето ќе им се овозможи на луѓето во суштина заедно со зелената транзиција да они преминат во сегментот на зелени работни места кои што се иднината во глобално ниво, па и во нашата земја. И затоа овде би кажал дека е клучно да кажеме дека ние како земја направивме еден исчекор. Минатата година работевме сериозно на долгорочна стратегија за државата. Оваа година го финализиравме, помина на влада, би требало новиот состав на собранието да ја изгласа националната развојна стратегија, која што е направена на најинклузивен можен начин до сега во државата. Преку 14.000 луѓе биле вклучени во креирање на националната развојна стратегија, сите политички актери вклучени. И таа е стратегија која што наредните 20 години би требало да даде одговор на сите овие интересни прашања кои што денеска ги зборуваме за зелената транзиција, за циркуларната економија како можност за развој на нашата земја, како зелените работни места и така натаму и така натаму. И затоа сметам дека само ваков пристап во кој што било која криза од една страна ти носи негативни последици, но од друга страна ти креира можност, а ти ја користиш, е паметниот начин како треба да се поставиш во државата. Во таа насока, дали политичките кризи или кои што постојат во рамки на нашата држава влијаат врз развојот на циркуларната економија или можат дополнително да придонесат позитивно или негативно, се разбира? Секогаш негативно. Политичките кризи не носат позитивни ефекти, секогаш негативни. За жал, ние сме очевидци на тоа дека секоја промена на власта треба да донесе криза. Секогаш не сме виделе во 33 години независност на Република Македонија разумно однесување на опозиција. Никогаш. Независно кој биле. Ние не сме виделе ситуација во која што опозиција и позиција седат и кажат чекајте, ова е битно за државата, вака треба да го направиме. Току сме гледале однесување и на едната и на другата страна, ова е битно за гласачите и ова ќе ми донесе повише гласачи, ајде ќе го направиме. Ама со негативни ефекти. И затоа мислам дека е дојдено време веќе да покажеме на дело дека знаеме и разумно да се однесуваме, затоа што одговорот го добиваме сите. Од кого? Од нашите деца. Они не чекаат нас да се вразумиме, они сами си ја бараат иднината, но надвор од државата. И тоа мислам дека секого треба да погоди, независно на која позиција ќе биде, независно дали ќе припаѓа на позиција или на опозиција. Разумното однесување
без при тоа сакајќи да креираш политички кризи, само за да краткорочно добиеш, сметам дека треба да биде лекцијата која што сите сме ја научиле. Ќе бидам наскоро во позиција да бидам опозиционер и кажувам дека ќе се обидам да им покажам дека и од позиција на опозиција и опозиционер можеш разумно да се однесуваш кога е тоа добро за граѓаните. Надеж на тоа дека после 33 години политичка неодговорност може би разумноста ќе победи и одговорноста кон граѓаните пред се, бидејќи во однос на политиката и на партиите и на државата таа работи и треба да работи во интерес на граѓаните и бенефитот на граѓаните за да биде добро и на државата. Ако ние не можеме да се пофалиме со политичка одговорност, да речеме, од нашето осамостојување па натаму, дали воопшто можеме да го развиваме и концептот на глобална одговорност, што исто така е свој виден тренд во последните одговори, а е наметнато, да речеме, од она што се случува со климатските промени, па и сите останати сегменти. Јас сум попрник на секогаш на нашите народни изреки. Не можеш да имаш чиста држава ако немаш чист двор. Почнуваш од себе си. Почнуваш од лична, па колективна, дали е тоа во семејството, дали е тоа во пошироко општество, па во политички партии, па во држава, па после бараш глобална одговорност. Да, личните примери и однесувањето треба да придонесат кон барање на глобална одговорност за тоа што го гледаме како климатските промени. Но нашето однесување денеска придонесува директно кон штетните последици на глобално ниво. Сите ние сме виделе, ги гледаме, наназад ќе го свртеме на политичко ниво, 33 години, неодговорното лично однесување на одредени политичари не донеса да кажуваме дека колективно треба да одговараме за тоа што сме го направиле. Не. Одговараат личности, затоа што они се најодговорни за тоа што е направено, за тоа што тревата не е искусена, за тоа што имаме нечисти улици, за тоа што имаме неизградени патишта, за тоа што имаме неизградени училишта, за тоа што и ден денеска после 33 години ќе отидете во село, нема канализација, нема вода за пиење. Некој тоа не го направил 33 години. И таму мора да има прво лична одговорност, па колективна одговорност. И затоа граѓаните мислам дека полека се учат дека не е дојдено времето да не чекаме да се вразумат политичарите, туку граѓаните да бараат многу повеќе. И затоа мислам дека во наредниот период ќе гледаме многу побрзи и промени на власта, на политичарите, затоа што граѓаните немаат време веќе. Гледаат. Се изложени кон можности, поголеми можности. Ако некогаш беше многу тешко да мигрирате за работа, денеска тоа е многу лесно. Со глобализацијата, со дигитализацијата, вие може да работите и за компанија во Америка, без при тоа да отидете во Америка, се работите од Скопје. Вас не ве интересира неразумното однесување на политичарите, вас ве интересира дали ќе има брз 5G интернет и ништо друго. Ако го нема, ќе ја напуштите државата. И тоа пато што тоа не можело пред 30 години да го добијат, денеска го добиват и затоа ние сите до еден како политичари треба да сватиме дека пројдено времето кога граѓаните нас ке не чекаат да се вразумиме, туку ќе треба да седнеме за работите да ги направиме многу побрзо. А секако сметам дека пак јас користам еден збор, а тоа е разумно однесување, затоа што се е поврзано кон тоа дали ние нашето време го користиме во полза на постигнување на потребите и решавање на потребите на нашите граѓани. Независни какви се тие, независни за кого се. Се додека не сватиме дека богатството кое што го имаме, а тоа се различностите во нашата земја, е богатство и продолжуваме да тоа го отфрламе како такво
секогаш кога ни се потребни гласови и се обидуваме да државата ја вратиме 20, 30, 50 години назад, да кажеме кој е поголем од кого, ние губиме време. Тоа е неразумно однесување, затоа што нема кајде ова богатство да го однесеме. А ако оставиме да не го искористиме, верувајте, другите попаметни ќе го искористат. Со надеж на тоа дека разумното размислување ќе преовладее и дека ќе имаме нели успешна, ако не повеќе успешна година во многу сегменти, особено да се надеваме дека политичките промената на власт нема да влијае многу, барем за сегментите од економијата за кои што денеска зборуваме. Јас ви благодарам и се надевам дека ќе имаме можност повторно да разговараме на ова и на други теми. Благодарам уште една за поканата во не секојдневно интервју, затоа што не често зборуваме за последиците од случувањата и влијанието на различните војни, а во овој случај на руската агресија, која што не е само руска агресија кон Украина, туку и руска агресија и политичко влијание надвор од Украина, онаму кај што гледа дека одредени земји како што е нашата земја го гледа спасот во Европската Унија, руското влијание и руската агресија во Украина и како има интерес да одредени процеси запрат овде кај што беа напредок. Така да благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас.